Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Јавно-приватното партнерство има дилеми колко е успешно некаде кај уличното осветлување, некаде кај спортските сали. Кој искуство го има град Скопје, Дрисла заврши неславно, меѓутоа може да биде употребено според позитивни искуства не само од Македонија, туку Британија особено. Во транспортот, може во здравството кај нас. Па се зависи од тоа како ќе ја спремите постапката, кои ги се целите да ги постигнете со давање на дел од јавното добро на управување на приватен партнер. На градот сега искусството општо во Македонија повеќе може да се рече дека е негативно околку позитивно, меѓутоа по моја мислење тоа сето се должи на недоволно добро спремена документација или не секогаш искрени и честни намери ако се сака да се подобрат процесите. Тоа се веројатно и причините заради кои што најчесто партнерите кои што во држава и во регион се уваат да управуваат со определено јавно-приватно партнерство по основ на давање на услуги се спорни фирми кои што де факто повеќе работат на враќање на вложеното во првите 10 или 15 години, наместо во последните 10 или 15 години, како што обичаено се одбива во по-развиениот свет. Меѓутоа, тука очигледно дека играат некакви други интереси на носителите на јавни функции, отколку искрено подобрување на процесите. Отпадот, депониите и екологијата воопшто се често употребувани како модел со јавното приватно партнерство кај нас, тоа во Скопје неславно кај нас злоупотребувани, неупотребувани, да. Ако се водите од јавниот интерес, тоа е веројатно на многу поинаков начин и самата Дрисла како такво би била распишена во постапка. А меѓутоа ако се водите од некои други лукративни или лични интереси на носителот на јавна функција, тоа ше најверојатно се уваат спорни така наречени потенцијални партнери на градот, тоа што градот имаше допиено околу постапката во изминатите, кој што после тоа 9 години остави стравични последици во Дрисла и ние кој град изгубивме можност за добивање на јавен интерес и јавни средства во буџетот на град Скопје, поради тоа што било дозволено во таа постапка да се јават сериозно контроверзни правни лица. Има можности, например, во транспортот, со трамвајот се споменуваше. Не размислувам јас во овој момент дека е можно да се примени постапка на јавно-приватно партнерство. Ако се обстане на тоа дека е можно тоа постав на јавно кредитирање да биде исполнет од страна на градата, задолжувањето на државно ниво преку владата, затоа што идејата на јавниот транспорт, меѓу другото, е да го растеретиме, но се направиме по-атрактивен и по-лесно достапен. А јавен транспорт е таква каде го река што многу, многу редко веќе економски исплатлива, тоа значи дека вие можете да примените јавно-приватно партнерство само во колку немате доволно средства како начин, односно избор на изработка на тој процес. Ако ги немате средствата, ја задржите јавната потрошувачка на средства за јавен транспорт на ниво кое што сега го има град Скопје, тогаш може би не сте исполнени до крај целта. Ако успеете со јавен приватен партнер или било каква друга инвестиција да ги намалите средствата што ги вложувате во јавниот транспорт како град, во таа варијанта е можно да се размислува. Сега за сега параметрите кои што ги имаме ние, многу поедноставно би било за град Скопје по пат на заем земја на централното имоте го изведе системот на транспорт, отколку да тој систем го изведе некој приватен партнер. Предходната власт ова да не е како отпор на предходната власт, многу често го употребуваше овој модел и за општински згради, и за театри, тоа го има и во доста општини во град Скопје. Дали во друга област размислува за јавно-приватно партнерство? Може би кога ќе доземе некои од ингеренциите како град од страна на централната власт, тие ингеренции да можеме да ги размислиме да ги изгради јавен приватен партнер. Значи не е спорно, не е нити баук некој, нити нешто лошо да се има јавен приватен партнер, меѓутоа треба многу внимателно и по основ на влезни параметри се направи. Зашто да не накратно на паркирањето кое што во основа комунална дејност не биде јавно приватно партнерство, зашто да биде исклучиво јавно партнерство, имајќи во предвид дека најчесто во светот паркирањето е приватна дејност, не е ни јавна. Градот само ги дава лиценците и зима дел од средствата.
тоа се се пази работа за која се треба да размислуваме. Значи малку е проблематично како да се усклади та природна контрадикција меѓу јавниот интерес и приватниот профит, како да се направи баланс, тоа е суштината. Па не е стори, ја мислам дека за жал ние живееме во држава или во регион каде што најчесто јавниот интерес бил роб или подчинет на приватниот интерес, ама не на приватниот партнер, туку на ситуација на функција. И тоа е нешто што многу често не се има случајно, зашто ние многу често, по жал, сме молчали. Нешто надвор од ова, давте доста силна, па и брутална изјава во однос на судбината на Скопје 2014-та, ама нели е малку затоа што требаше да падне фасадата на МЕПСО или треба да падне и фасадата на владата, па за да се одлучат властите кон таков чекор? Јас неколку дена пред воопшто да паднеше фасадата, имав изјава дека а што се однесе до мене лично, она што го имам како ингеренција, јас би го примел. Чо се тоа беше по ингеренција, ти го отстрани тој споменик. За жал, не, до крај имаше и дефинирана и сериозно декларирана, изразена политичка волја за судбината на Скопје 2014. Јас околу тоа никогаш не сум имал дилеми. Добро дело да бидете ти воопшто не се во ингеренција на град Скопје. Зборувам за политичка волја кај други субјекти кои што не до краја има формирано. Ама бела мете, ветрот нека ни биде утеха или нека ни биде училиште, колку наеднаш прилата знае да изненади, па јас очекувам дека владата што ќе предводи се да се на после изборите ќе изнеде доволно средства, ако не друго, барем галите да ги тренеме од реката Вардар, за да што се непосредно директно опасно за здравјето имот на нашите сограѓани. И ако очекувам дека таа волја, ако конечно биде формирана, од страна на дел од раководството на СДСМ, треба да биде манифестирана во многу по-брутални, по-радикални потези во однос на судбината на проектот на Скопје 2014. Кај мене го никош немал и тоа беше кажано и пред ова невреме кое што придонесе паѓање на фасадата на МЕПСО. Парадокс. Довидарски истражувачки приказни.